Дали Агенцијата за национална безбедност стана ново поле за конфронтација на коалициониот двоец Заев Ахмети? По текстот на Коха со кој се открива мрежата за екипирање на новите кадри, клучниот момент на кој весникот алудира во целиот скандал е дека албанците биле оштетени при вработувањата во агенцијата, која заменува старата УБК. Дека работите излегуваат од контрола и делот во кој Коха тврди дека на потек била партијата на Ахмети, ДУИ, која е во постојана комуникација со СДСМ, со цел да не дојде до ескалација на ситуацијата во АНБ, со која раководи Виктор Димовски. Првиот човек на агенцијата Димовски пак денеска наместо за партиските релации и препукувања, денеска говори дека нема да дозволи во АНБ да работат луѓе кои имаат конфликт на интереси. Тврди дека комисијата дури 39 пати се сретнала за да се комплетира листата на вработени кои ги задоволуваат критериумите кои претходно биле утврдени. Нема да дозволиме во агенцијата да работат евентуално луѓе кои имаат конфликт на интереси, да има припадници кои не ги исполнуваат општите и посебните услови. Водевме сметка за законската обврска за правична застапеност, но строго почитувајќи ги одредбите од членот 67 од Законот за кандидатите за вработување или на оние кои работеле во поранешната УБК со евентуално двојно државјанство. Во текстот на Коха образложува дека албанските разузнавачи кои работат повеќе од 17 години во УБК биле одбиени со банални образложенија само поради фактот што тие ги исполнуваат потребните критериуми за раководни позиции во АНБ. Вработувањето во новата агенција не е првиот случај на спротивставени ставови на коалиционите партнери. До последен момент имаше натегања и околу консензуалниот кандидат за председател, за кој ДУИ притискаше тоа да биде албанец или лице кој ќе биде подобно за нив. Дека Ахмети ги држи конците во своји раце, јасно се види и по изјавите дека непоканет не оди на туја свадба. За расколот меѓу ДУИ и СДСМ доказ и припукувањата за законот за јазици, по изјавите на вице-премиерот Бујар Османи дека нема потреба законот за јазици да се испрати во Венецијанската комисија, а Заев пак контра него дека веќе законот е испратен на разгледување. Особено атмосферата се вжешти по скандалот кој го обзнане министерката за труд Царовска околу злоупотребата на пензиите во ПИОМ, при тоа впрувајќи го прстот во функционерите на ДУИ. Од партијата на Ахмети, ваквите обвинувања ги окарактеризираа како несреќна изјава.